Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги комплетираше органите на партијата што не се избираат на конгрес. Централниот одбор ги поддржа предлозите соопштени од претседателот Зоран Заев за членови на извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз, за генерален секретар, како и за потпретседатели на партијата. Во функција на зајакнување на партијата, зголемен е бројот на потпретседатели на СДСМ. За потпретседатели се избрани Оливер Спасовски, досегашен генерален секретар, Мухамед Зекири, досегашен член на Централниот одбор на СДСМ, Петре Шилегов, партиски портпарол, Благој Бочварски, досегашен член на извршниот одбор, и остануваат потпретседателите Дамјан Манчевски и Фросина Ременски, соопштија од партијата. За нов генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз е избран досегашниот потпретседател на партијата Александар Кирацовски, а за членови на новиот извршен одбор, Централниот одбор ги избра Стефан Богоев, Рената Дискоска, Драган Тевдоски, Љупчо Николовски, Максим Димитриевски, Ѓоко Танасковски, Петар Атанасов, Спасе Глигоров, Естра Салихи, Нина Велкова, Хари Локвенец, Дијана Ќурчиска, Тања Ковачев, Аднан Џаферовски, Маја Миленковиќ и Кети Василевска. Низа реакции предизвика изборот на Оливер Спасовски за потпретседател на партијата. Повеќе медиуми пишуваат дека на овој начин се врши партизација на Министерството за внатрешни работи, коментирајќи дека лидерот на СДСМ ја обвинувал претходната власт за партизација, а сега кога ја имаат власта, тоа го практикуваат на дело.